репликата, почитуван заменик министер. Кога сме кај јавниот долг, од она што го гледаме како документ овдека, јас ќе ве прашам, што сме направиле ако сте вратиле 2 милијарди евра, а сме се задолжиле 4? Значи, тоа граѓаните го знаат. Кога тие се задолжуваат, ако тераат по овој пат, никаде нема да стигнат. И ако направиме една проста паралела за просекот на стапката на раст во периодот од 2006 до 2016 година, со исклучени две кризи, е 4 проценти, а стапката на раст на БДП до 2019 година е 2,4 проценти. Буџетскиот дефицит во две големи кризи во периодот 2008-2016 е 2,9 проценти, а сега со вас на власт е 3,6 проценти. Така вие владеете. Цело време се задолжувате за да исплатите плати, да купите пенкало, нешто што никогаш нема да. Реплика, Жаклина Лазаревска.